страствен говорник кој е отворен да зборува на секоја тема. Пријатен, расположен, полн со убава енергија, за повторно да се сретне со нашата камера. Оваа јавна личност знаете да ја видите во многу сериозна улога и како некога е градоначалник на општина Карпош. Верувам дека знаете на кого алудирам, Стефан Богоев е денеска со нас. Последен пат кога бевте во ексклузив беше токму со свадбината прослава, негде на средина од месец, негде на крај на месец септември. Како сте, добро дојдовте во ексклузив? Добре, најдовме, ви благодарам за интересот, баш ми е мило што имаме на некој начин фолоуап од последниот пат кога се видовме. Градоначалникот на општина Карпош и неговата сакана отворија ново поглавје во нивниот заеднички живот, па за младите брачни води ќе каже. Ја не можам да се пожалам, напротив, мене на вистина ми прилега брачниот живот, бидејќи со сопругата Ивана, долги години сме заедно и навистина добро се сложуваме, затоа и одлучивме да стапиме во брак. Во неколку наврати низ разноразни медиуми, младиот градоначалник ја изрази желбата да има две деца со сопругата Ивана, па според зборовите на Богоев се работи на случајот. Па добро, нормално како секој млад брачен пар, секако размислуваме и за деца, малку тука ги поматуваат сметките и плановите и обврските кои што се многубројни. Кај сопругата помалку, кај мене навистина значајно повеќе, меѓутоа секако и тоа ни е во план во нареден период, па се надевам дека ќе може да се израдуваме заедно и во некоја друга прилика на таа тема. Во домот мора да постои поделеност на машко-женски работи за рамноправност на обврските. Како е во домот на младиот градоначалник? Да бидам до крај искрен, како што се трудам да бидам секогаш, не се идеално 50-50 поделени обврските дома. Да кажам 70-30 се во корист на сопругата на Ивана. Секако таа за нијанси има повеќе слободно време од мене, така да го користи тоа време околу домот, околу фамилиарните обврски, а јас со колку што можам. Секогаш ќе ја гледа емисијата, знам дека ќе изреагира дека треба да се поработи на тој процент, меѓутоа сега за сега 70-30 ако треба да гледаме процентуално, повеќе се грижи таа за домот и за семејството од колку јас. Љубовта оди преку стомакот, а ако процениме по Богоев, човекот е повеќе од задоволен. Најдобро мора да ја пофалам најпрво дека не ме остава да одам на работа без да доручкувам. Секое утро задолжително ми подготвува нешто за доручек пред да оди на работа, бидејќи таа пред мене неколку минути излегува. Секогаш нормално и за ручек и за вечера, меѓутоа гледам вечерата да избегнувам поради нели одржување некоја нормална линија и здравје. Омилено ми е било што за доручек, на вистина тогаш бидејќи не вечерам на вечер, утредента за доручек сум прилично гладен, така да знае да ми изненади позитивно за доручек. Дали значи тоа дека во однос на работните обврски мораш да внимаваш што јадеш или немаш време да се грижи за тој режим? За жал, се уште не можам добро да си го испланирам времето, за да можам и да внимавам што јадам. Често пати поради обврските се забораваш и кога последен пат си јадал, забораваш да ручаш. Македонската јавност навикна да го гледа на неговата сериозна функција, но ретко кога може да го забележи во приватно издание. Од мене дома најчесто се очекува од најблиските, кога сме во некое слободно време, дали на дружење, дали на ручек, дали сме некаде излезени, да не зборувам за работа. Иако тоа малку тешко се менаджира, бидејќи и да не сакаш да зборуваш за работа, некој ќе се погоди, ќе праша, ќе подпраша, ќе се отвори некоја актуелна тема што неминовно ќе се поврзе со мојата или работа во општината или партискиот ангажман во партијата, односно политичка тема, така да најмногу се бара од мене да не зборувам за работа, а и јас честопати го барам тоа од најблиските. Колку и да им треба, колку и да ги интересира, барем за викендите да ескипираат таа тема и да се држиме до некои по-лайт, по-едноставни секојдневни теми. Што се однесува до тоа каков сум приватно, генерално сум ист како што сум и професионално. Кој се плаши од Стефан Богоев? Од вработените верувам дека се плашат тие што не работат, додека мнозинството кои што честно и професионално си ја вршат работата, нема што да се плашат. Напротив, мислам дека се прилично комотни во мое друштво, бидејќи
И јас често пати знам да се поставам и на еден поинаков пријателски и другарски однос, а не тоа да биде константно како од позиција на градоначалник. И на крајот нашиот разговор да ни најавиш што се случува во натамошниот период во однос на твоите активности. Во наредниот период имаме поприлично голем број на активности. Еве, јас ја користам приликата што сме тука во скейт паркот на кејот на реката Вардар. Неколку пати сум го кажал, оваа пролет започнува со изградба на најновиот адреналински парк, кој што ќе вклучи токму и реконструкција на овој скейт парк, на вештачката карпак, има адреналински дел со качување по јажиња, по буриња, по дрва, ќе има и терени за одбојка, за фудбал, детско катче, ќе има многу зеленило, преку 200 дрва само тука ќе се заседат. И тоа ќе биде воведна фаза за големиот парк кој што треба да биде до крај на реката Вардар. Иако младиот градоначалник има премногу обврски, сепак по разговорот можевме да заклучиме дека е навистина среќен човек кој не сака среќата да ја чува само за себе, туку и да ја сподели со македонската јавност.